Лоши хигиенски стандарди во дел од рестораните, изминат рок на производи, ситни букви на важните декларации на прехранбени продукти, оштетена амбалажа на храна оставена на продажба, чести трујење од храна. На ова се жалат македонските граѓани кога одат да пазарат во маркетите или пак јадат од дел од рестораните и фастфудовите. Вработените немаат многу времена, пошто мало персонала, повише посла, немају времена. Ако ја питам, тогаш ќе дојде менеджер, ќе каже немој да им сметаш на радници, треба да работи. Прво гледам рок, меѓутоа не менјам фирма. Истече не, меѓутоа со приближно дека ќе истече за неколку дена, а некој кој ќе купи парче сирење од пола кило не може за еден ден да го изеде, нели? Од Агенцијата за храна и ветеринарство на Светскиот ден на храната потврдуваа дека граѓаните се жалат на хигиената на дел од рестораните. Од периодот од 1 јануари до денес извршени се околу 33.500 контроли на сите објекти. Посебна програма постои за контрола на безбедноста на храната во Македонија, поделена во повеќе сегменти, и сите тие анализи кажуваат дека јадеме квалитетна храна, тоест безбедна храна. Инако во периодот од 1 јануари до септември месец се уништени околу 14 тони храна прогласени како небезбедни. Реагираат и за храната, ние тие одредени поплаки и жалби ги доставуваме доколку треба, нели, до Агенцијата за храна и ветеринарство, доколку се работи за некое оштетување надворешно на производот, тогаш секако дека тие го решаваат со самиот трговец, односно за истакнувањето на цени, доаѓањето на каса, немањето на исти цени кои што ги гледате на рафтовите, и граѓаните оно што го бараат е секако појасно истакнување на производството од каде доаѓа. Македонија најмногу везува пилешко месо и според Агенцијата за храна. Во Македонија се јаде безбедна храна. Во Македонија има и храна што многу се фрла од страна на домакинствата. Над 450.000 граѓани во Македонија имаат проблем да се обезбедат храна во текот на денот, односно имаат во просек по еден оброк. Оваа храна понатаму ќе заврши во пакети кои што ќе бидат дистрибуирани до различни категории на социјално загрозени граѓани низ Македонија. За сега сите сити како мрежа располага со дата база од над 20.000 граѓани кои што ги помагаме во 10 градови низ Македонија. Сите хумани граѓани и компании може да донираат храна во рамки на акцијата Нахрани 10.000, која ќе се одржи на 16 октомври по повод на Светскиот ден за борба против гладта, од 10 до 19 часот, на 33 локации во Скопје, Битола, Куманово, Прилеп, Струмица, Радовиш, Кочани и Виница.